Oh, oh, oh! Lina! Ave, kaj ima ovde, deca? Lina, prvu, prvu! Ima deca Bili. Ovde? Oh, oh! Samo dve ima! Tebe te znam. A ti koja si? Lina! Lina? Loškata ili dobrata Lina? Koja Lina si ti? Koja Lina si ti? Dobra te, ova, dobra ta. Ne možem da se setam, ima ovde nekoja druga Lina? Ne? Ne, a ima, ima ke nas tam... Ovo je včera go vidio! Ovo je včera go vidio! A ti? Ti beše? Filip. Filip. Točno, včera be mnogo izmoren, ne možem da te zapamti. A ti, kraljica, će biteš? Da? Pa si ja imam kruna. I ti imaš kruna? Pa vidim ti kaj ti je? Oooo, da, včera ti već je kruna tam tebe na glava. Točno. A ovaj malio što ima? E, ovo, vidi. Što ima toj? Ame, ti včera tamo, večer ovde, poslije kaj će vidiš? E pa, evo vidim figure pravim to. Kamo ja da vidim kakvi figuri vi je pravite? Ajde pred mene. Ajde pred mene, gledujte. Što je ova? Ja su ovo, moja tarabotilica, nemam. Če sagate da dojedete da mi bidete pomošnici? Da. Da? I što da ti pomožnici? Pa jebe, na primer da gi pravam ove igrački što se ovde. Ovo jedno je za tebe, jedno je za malata, princeza. A našo, ti imaš poklon i nije gi... Nije, nije gi... Nije gi imamo. A pa ti neko gušla to mraz? Ja ovo je da to gušla da se slika. E pa ti šo imaš voraka. Ovi šo imam voraka? Da. A ja znaj što? Dojdi ti mali vamo. Dojdi mali vamo. Vidi, vidi te dobra što će ti da vidi. Vidi šo ima? Pa veli jajce. Zemlju. Jajce. Hvala, dedo mraz. Znaš pa, imamo, to što ga držiš voraka. A, čekaj. Pojde, dedo mraz. To ga imamo nije. Za to da ga dobijete, treba prvo jedna pesnička da mi ispijete. Ajde, vargu. Čekaj, ja znam za dedo mraz. Koja znajete za dedo mraz? Dedo mraz, dedo mraz, dojdi ke nas. Mi udri, dva, tri, šamari, jedna kloca. Sramota. A drugata kako je sega? Kako je drugata? Ne, ja kažela da bude. Ne, ne, ne. Zašto ti se sramiš? Zašto? Lina, kaže so sanka crvena, da? Ajde, kažu, ajde, pesa, inako ništa nema da vas donosam. So sanka crvena i jeleni more. Ajde sega da je vidim Elkata. Ja s ovije temni oči ila ništa ne gledam. Elkata, Elkata da stane ti pita. Ajde sega da izgledajte jednu pesmu. Ajde sega. Srede soba visoko, Elkata mi stoji. I ja krasa ti mrački, voj da ne voj. Elko, Elko. Čekajte, ja prvo malo da odmoram, da si sedna. Lele! A pes! E, da ne, baba Venka, ja ništa. Te poprede da mraz, no? Dojdi, baba.
кажем ти, добра година, ва? Да? Колко добра? Ова е малија. Лошка беше. Еден ден. Само еден ден, нема проблем за еден ден. Ги слушаш мама и тато? И ги слушаш мама и тато? А баба и дедо? Ти, мало кученце, што сакаш? Па поклоните не се отвора. Ама ти кој ќе кажеш ја тога ќе го. Поклоните не се отвора. Ти е се за последна ова година. Така? Ама чекам ја тоа да зборам. Кажи ми мама и тато ги слушаш? Да. Многу? Не плачеш? Добро. А кој, каква желба имаш годинава? А ја не плачеш. Чекај сега, ти вчера ми кажуваш. Сега сликај Лина. Кукла? Каква кукла? Да ти роди мама? Но тоа не може да биде кукла? Абе не, донеси некој ден кукла. Кукла? Каква кукла сакаш ја за тоа друго да те праша? Со пелени. Значи мочла. Така? Кукла што моча? Па ја не знам таква кукла. Еве, Филип има ваква кукла, со моча у пелен. Еве! Гледаш? Не ова кукла, пати. Бега! А кажи се подароците поделкава? Немам подарок. Немаш? Чекам. Се уште е рано или те заборавил? Да, копирам мама! Што мислиш? От безбедност ме причина на штрасе. Види мама што ми кажа. Ај се стани тато да седне да ми каже каква желба има. Дојди ке дедо. Мајсто Рико. Повели Лина. Ау, гуш не го да мраз, брзо. Кажи му благодарам. Ја за моите дечиња све ќе направам. А ове се за вас двајца. И... Вижте пакетчите! Не, немој, веќе да ми одиш по кучи, ќе немам толку поклони, све за вас ќе ги поклони. Чук! Дојди. Кажи ми, сега за следната година ќе бидеш уште по-добра? Да? И ќе слушаш повеќе? А ти што дојде? Со Елените. А кај ти се? За кров. За кров. А на одмор кај да ти одиш годинава? А ја ке стела идам секој ден. Ке стела? Секој ден? Па ти во Македонија живееш или во Грција? И чо на тино? Е, во Скопје. Е, па што преиш секој ден кај стела? Е, па, ида некој ден. Ама секоја година? Е, па, лија... Како се викаш овој малио? А, Марко. Марко, дојди ваму. Дојди, Марко. Дојди. Ти кај ќе одиш тоа одмор? Ja nie byłaś w Grzka. Во Грчка? Оти пак? Да. Бо ти беше таму? Да. И вкусно има скара многу вау. А папа? А, ја сега на папа? Сори! Сега вие ќе се дружите, така? Да. Уште повише, ќе си јадете, ќе слушате, ќе бидете умни, за до година, пак да дојдам ке вам. А вака си облечен? Добро. Вака си облечен? Вак. Кај тебе како бе вчера? Од каде се обрачува? Како може да ми вода? Чучињата ми ги направи. Чучињата мене се ми прават? И шо ти направила санката? Да. И едно чуче направи колок напред гратис. Филип, Филип, прашај го од едно мраз која ќе ни заврне снег, хајде. Прашај го за едно мраз, кој ќе ти заврне снег? Само сени мрази! Кој? Марко, кој? Марко? Добро, уште е бебенце, мало. И веќе не мразот. Ама скенер, скенер ќе опасно е ово. Ја сакам... Скенер ќе опасно е ово. И се... А ти вчера ми кажа, тој тротинет, леле, кога им кажа таму на джужињата, вака се мртна е. Да го права.
Vi ćemo napraviti. Ti su otvrka za stojno tako. Kaži mi ja. Kaži mi ja. Kaj mene? Na severni od toga. Da, na južno da u Bolaponi. Znaš koliko je ladno tamo? Mnogo je ladno. A tamo imate snijeg za dobra? Mene ne misli da ja tamo sam roden. Vidiš kako je lajk. A ko te rodeš? Koji? Ko te rodeš? Moj kamin. Kako ti se vidiš? Baba Mraz. A tako ti? Dedo Mraz. On se ga otim na ofenzija. I ja se ti rado tam. Vaka se rado vam dječinja. A ti se... Сега ќе продолжите да ги правите формите? Да. А ја може да си одам? Сака да дојде со мене? Да. Се вози со санката? Не. Да? Ама, дедо ми има. Ама ќе мораш многу да работиш кај мене. Нема школа там. Па ја? Ќе прави играчки. Ти сакаш да одиш во школа или да правиш играчки? Ама без плачки. А? Ја, може не да работам. А како ти ова опустачео, како моја од црвен, то дојда, ајде. Не слушам ова, не слушам. Дојди ти. Ајде, да ми покажеш. Вина. Чи се овој троти, не? Твој? Дај малку да упогодам. Ово е роден женски. Види мајка. А, види само мојот. А како тоа си не ти јади? Да не се начем ја дима. Да. Ја веќе ми кажа се. Вчера ти напад. Добро. Ајде сега. Чао. И не бъде че да те могу погоди. Чао. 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 Добро, добро. Ја ќе се супрата. Шо? Ти мабичка, има желба. Да ти се спори. Абе, Домраз, од кога во мода се хеланки? Цело време. Цело време. А си умори ти? Ние сме дебели таму. Се умори, ама не како вчера, видиш? Сега сум добар. Сега ќе бидете добри? Да. Ќе слушате? Да. И кај Стела ќе одите? Да. Одлично. Чао. Ајде, чао, Домраз. Чао. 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 Не сакам сите. Чао. Чао. Сега слушајте кој ќе тропне на кровот, баба. Ај. Ќе слушам. Види, Марфа. Кој ќе тропне? Ја сакам. Може тоа? Не, ја ќе тропне. Покори. Слушам, сакам.